повеќе посветиме внимание на учениците на децата така натаму, значи овој мандат наша концепција да ги рекомендуваме училишта, а наредниот мандат покрај на позадуваме да помогнеме кај граѓаните игре заедно со граѓаните да изградиме неколку цркви. Stereo. Лесно да најдеш невеста која ќе е и богата, и убава, и од убав род. Каде да најдам таква, татко? Е, синко, не треба да бараш ниту богата, ниту убава, ниту пак да е. Треба да најдеш умна и добра домакинка, сине. Ако е така како... Ако ги барам тие работи, а не треба да го барам тоа јас, што го реков, ако го барам само тоа што ти го кажеш, јас... За прво време ќе најдам нешто. Синко, и јас така си мислам. Ама, што вели народот, железни опин си скина дуѓе. Ајде сега, појди, деви го и бујкоти да ти прави компанија, па ти шта? Ајде. Тогар да не губам време, току веднаш да тргнам. А кај да е, за скоро време ќе се вратам со невеста. Ајде си. Време е веќе како талкаме, како бараме и
Не најдовме девојка таква каква што бараме. Дали е некој... А татко е... Добре и не. Ете да е тоа. Те моми помина. За сите се распрашавме. Ама нити не беше таква, за да одиш на дома и побараш. Има една. Таква во нашето место. Тубава. Тито да разбира само да е умна и добра домаќинка. Ако е таква... Е, фала ти, пријателе. Ајде, Лучко. А што среќа, нека ви е. Ајде. Ајде, ајде. Добре дојдовте. Барате некого? Ние сме друговци со сток. Разбрахме дека